Деновиве очекуваме одлука во однос на предстојните парламентарни избори, поточно изместување на рокот кој беше еднострано договорен од двете партии во сегашнава влада за 24 април. И очекуваме овој пат да не се фиксира датум нов за избори, се додека не се имплементираат во целост обврските од договорот во Пржина. Ако се имплементираат како што е договорено, како што се подпишани тие обврски од тој договор, општо е уверувањето, не само овде од Емир Капија, него од цела Македонија, дека опозиционото расположение е на највисоко можно ниво и дека е неспорно доминантното мнозинство во Македонија на страната на Сдружената опозиција и на целокупниот практично граѓански сектор кој поддржува подобра, слободна и европска Македонија.